Колку само песни се напишани за нашето Скопје. Колку ли треба да си влюбен во својот град, за да го опееш во песна? Прашањето е дали луѓето што денес го водат градот барем малку го сакаат или го гледаат само личниот интерес. Потребни се промени. Потребно е градот да го вратиме на граѓаните. Ни требаат вистински луѓе кои ќе се грижат, кои го сакаат својот град. Да бидеме одлучни за Скопје кое ќе се развива според потребите на граѓаните, а не на партиите. Скопје кое реализира зелени проекти, кое обединува и инспирира и не мотивира посветено да работиме. Само нашата искрена љубов кон градот ќе биде инспирација за идните генерации. Одлучно за промени. Приклучи се. Заокружи број 2.